По завршувањето на општинските натпревари, Здружението Вешта жена за во сабота, 13 мај, го најавува републичкиот натпревар во кој ќе се одбере вешта жена на Македонија за 2023 година. Републичката манифестација ќе се одржи во Тетово, а на неа учество ќе земат натпреварувачки од 11 градови од Македонија, како и натпреварувачки од соседна Србија. Утре пак, 12 мај, победничките од општинските натпревари и Гран При натпреварувачките ќе ги подготвуваат натпреварувачките трпези. Две категории се, вешта жена и вешта жена Гран При, тоа е повисоката категорија, со тоа што од 11 до 12:30 ги сместуваме во хотелот Јал, после тоа во ресторанот Арена почнува подготвување на лице место. Тоа трае до 16 часот, после од 16 до 17:30 не сакаме да дозволиме да дојдат таму и кои ќе се вратат да не виделе ништо од Тетово, ќе ги прошетаме во Тетово, благодарност до превозникот Аце, кој што тој ќе се изорганизира да ги однесеме до моловите, до секој дел што мислиме дека е важен за тој и за тој час и пол што можат да видат, се враќаат назад, жирито ги оценува цело време, вечерта се оценети сите натпреварувачки маси, со тоа што во саботата од 11 часот ќе биде официјалното прогласување за избор на вешта жена, после имаме вешта жена од публика и вешта жена Гран При. Од Здружението Вешта жена нагласуваа дека годинава за прв пат, иако побарале, не добиле финансиска поддршка од општинските власти за реализација на манифестацијата. За прв пат годинава, без никаква поддршка од локалната самоуправа, па ако не друго, да ни одговореа на писмото и градоначалникот Билал Касами и Советот на општина Тетово. Тетово не е на Жана, Тетово е на народот. И ако тетовчани, како домаќини, мислат дека е само Здружението Вешта жена, а за градот не значи ништо, тогаш ние сме презадоволни што имаме таква моќ да пречекаме толку многу гости, благодарение на нашите спонзори кои ќе ни помогнат и посебно преку камерите на вашата телевизија, што ќе го информираме граѓанството што сѐ ќе се случува. Здружението Вешта жена е познато по организирањето на општински и републички натпревари во кулинарство, како и по многу хуманитарни акции. Постои од 1992 година.